Тука првпат дојдовме пред 65 дена. Тука сме денес за да знаат сите и да знае председателот дека ќе продолжиме да доаѓаме колку и да треба, се што треба да направи. Е да остане верен на заклетвата која положи кога стапуваше на функција председател на Република Македонија, да го чува суверенитетот на оваа држава и да не потпаѓа под никакви притисоци, без оглед од каде доаѓаат. Суверенитетот се црпи од народот, а не од дипломати и амбасадори. Воедно, на денешен ден пред не знам стварно колку години, но на денешен ден е и роден Ѓорги Иванов. Ве поканувам со аплауз да му го честитаме роденденот. Нека му се множат годините и нека му е штепо црста кучмата и високо дигнато челото. Председателе, со вас сме, останете со нас.